За возачот казна од 45 евра, а за евентуалното непостапување на полициските службеници, истрага во Одделот за внатрешна контрола. Ова е епилогот од драмата со непрописно паркирано возило, марка Порше, во центарот на Скопје. Во непосредна близина на рестораните во Дебар маало, граѓани со мобилен телефон го снимале целиот настан. Потоа снимките завршија на социјалните мрежи и таму се гледа како возилото е паркирано на велосипедската патека на улицата Орце Николов. Граѓани повикувале пајак службата на Општина Центар да дојде и да го подигне возилото, но на снимките се слушаат и реакции упатени до полицаецот, со замерка дека не сака да постапи. Неофицијално возилото било управувано од Срѓан Керим. Телма се обиде да добие став од него, на што тој одговори дека нема што да разговараме и дека е во странство. Е, сега нашите вработени не се тие кои одлучуваат дали едно возило, официјално не утврдуваат дали едно возило е непрописно или не, дали истото ќе биде подигнато или не, туку си го вршат својот дел од работата по добиениот налог. Така што и од видеото може да се види дека веднаш по добиениот налог они постапуваат и го вршат својот дел од работата. Па мислам дека може да се увиди од видеото дека има одредено дилема кај службеното лице, но потоа на крајот одлучува, нели, да се подигне и возилото е подигнато, однесено во депото на пајак службата. Од МВР стигна потврда за настанот, со информација дека истиот се случил на 22 март. Возилото е подигнато од страна на ПОЦ, а од страна на СВР Скопје се преземени мерки по член 63 став 6 од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата и на возачот на возилото СК му е издаден платен налог. Исто така ве информираме дека предметното возило не е на полициски службеник. Околу тоа како постапувале полициските службеници, ќе каже истрагата во Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди при МВР. Од полицијата најавуваат детали веднаш по завршување на целата постапка.